Што всушност се случило со фондот на браќата на Маќи? Сметам дека е беспредметно да се толкува или да се коментира сообщението на Централната комисија за култура на ВМРО-ДПМНЕ, бидејќи тие не се добро информирани што се случува со фондот на браќа Манаки, и сметам дека очигледно е дека тие не само што не се информирани, туку имаат и поседуваат раскошен талент за извртување на работите, бидејќи шират дезинформации и во самото сообщение изобилува со грешки, со клевети, навреди, без никаква... Какви конкретни клевети, кажете ми? Видете, тие не обвинуваат дека ние практично фондот на браќа Манаки им го предаваме на Британската библиотека, така, што воопшто не е точно, бидејќи ние лани конкуриравме на за добивање на тој проект со кај Британската библиотека и го добивме тој проект, со кој проект ние ќе се дигитализира целокупното творештво и се што имаме од браќата Манаки во Државниот архив оделение Битола, и ќе се создадат услови, посебно депо ќе се направи, ќе се дигитализираат сите целото творештво до средината на 2024 година, ќе се оформи, ќе се направи едно депо специјално за нивното творештво, за нивните фотографии, за нивните камери, за нивните документи, нивните фотоапарати. И тоа ќе биде се во Битола, во музеот? Тоа ќе биде во Државниот архив оделение Битола, таму ќе биде сместено, во депото, каде што се и сега. Меѓутоа, тие треба да се заштитат, да се превенираат, да се дигитализираат. Затоа ни е потребна опрема, техника, која што ќе ја набавиме преку овој, со овој проект. И сето тоа заедно, потоа ќе се финишира во создавање една спомен куќа, спомен соба, односно, во рамките на Државниот архив Битола, една спомен соба за творештвото и се она што имаме од браќата Манаки. Значи, не е вистина дека некоја превзема архивот од браќата Манаки, фондот на браќата Манаки? Во Европа и во светот архивите се повеќе се отвораат и се свртени едни спрема други, и сите архивите градат мостови на соработка на и секој архив се труди да биде да ги дигитализира и сите документи, историски документи што ги поседува, исто како и ние, за да можат историчарите, аналитичарите, експертите и студентите и сите оние што се заинтересирани за историјата да можат да лесно да допрат до сите документи што им се потреби. Така што таа дигитализација го овозможува. Вас, тие ве обвинуваат, значи конкретно комисијата, дека нема да биде фондот како културно-историско наследство, нема да биде повеќе наше. Дали е тоа вистина? Колку има вистина тоа? Или едноставно ние врз основа на проектот само го предаваме на British Library за да го обработат и тоа останува во наша собственост? Апсолутно, дека останува кај нас. Проектот е само да ни помогнат во дигитализацијата и заштитата на она што го поседуваме од заоставштината и од творештвото на браќата Манаки. Значи, дигитализацијата и се она, другите другата техника и апаратура ќе ни помогне да ги заштитиме тие работи, бидејќи се чувани, знаете, од подамна. И да можат граѓаните да ги видат. Апсолутно, тие со самата дигитализација ќе станат и подостапни и ќе се заштитат. Меѓутоа, копија ќе имаат и Британската библиотека, преку која ние ќе ја промовираме нашата историја, делото, во случајов делото на и творештвото на браќата Манаки, што е добро за Македонија, и бидејќи станува збор за една поширока промоција. Вие знаете Британската библиотека со каква репутација е во светот, и преку неја практично ние ја шириме нашата култура и историја. Да, во насок на вашите контакти, тие ви забележуваат дека нешто многу често соработувате со Бугарскиот државен архив. Не. Кој е вашиот одговор на тоа? Јас не можам да... Можам само да кажам она на почетокот што ја реков. Тоа се невистини лаги со кои се манипулира јавност. Едноставно.
Ние имаме задача да ја промовираме нашата историја, меѓу другото, нашата историја и култура како државен архив, и во таа насока направивме и изложба за браќата Манаки во рамките на Интернационалниот фестивал на филмската камера во браќа Манаки во Битола, што се одржа кон крајот на август. И потоа таа истата изложба ја однесовме во Нови Сад, бидејќи Нови Сад беше во 2022 година Европски град на културата. И ние влеговме во агендата на европските настани, историски и културни настани во таа агенда. Во таа агенда влезе и изложбата за што беше посветена на 150 години од раѓањето на Гоце Делчев, која лани во април исто така ја отворивме во Нови Сад. Значи, тоа е нашата мисија, да ја промовираме нашата историја и култура. Никој не може да не ги земе оригиналните документи што ги имаме, што ги поседува Државниот архив, ниту за браќа Манаки, ниту пак други документи кои се што ги поседуваме, дека може некој да и не ги земе. Ве разбрав, да. Не станува збор. Какви се вашите планови како институција, како Државен архив? Ние имаме изобилство на контакти, меѓународни контакти, изобилство на соработка со другите архиви. И се разбира, ние на домашен терен, во нашата земја организираме многу активности. За наредниот период можам да испоменам неколку позначајни вака активности, а тоа се прво, како, еве, ќе почнам хронолошки. Јас, бидејќи сум и официјален представник на владата за сукцесијата, за договорот на сукцесијата Анекс Д за архивската граѓа, од на земјите од поранешна Југославија. Ние после 11 години пауза имавме во октомври средба во Белград, меѓутоа наредната средба, крајот на март или почетокот на април, ќе се одржи во Охрид, кај нас. Значи, сите директори од архивите на поранешна Југославија, на земјите од поранешна Југославија, ќе се состанеме за да дискутираме за преземање на архивската граѓа од Југословенскиот архив. Ние досега имаме земено 15.000 страници од историскиот архив на Југославија и околу над 7.000 страници од дипломатскиот архив. Значи, работиме и на тој план. Тоа се документи кои се однесуваат претежно на Македонија и што третираат прашања поврзани со Македонија. Значи, тоа и состанок ќе се одржи кај нас во Македонија, во Охрид, а потоа би ги издвел уште и одбележувањето на 30 годишнината од зачленувањето на Македонија во Обединетите нации, што е на 8 април, со пригодна изложба и со пригодна брошура, ќе го одбележиме и тој датум. Потоа, одејќи хронолошки, доаѓаме до 2 август, 120 години од Илинденското востание, каде секоја година, речиси, сме присутни со наши проекти во Крушево на манифестацијата 10 години Крушевска република. 10 дена од Крушевската република. На чекор сме, веќе сме во преговори, и на чекор сме до реализација на комплетна, започнување на комплетната дигитализација на историските документи и материјали во Државниот архив, со една земја членка на Европската унија, која во многу ќе ни помогне околу тој процес, и тој договор би требало наскоро да го подпишеме, верувам, и со таа дигитализација ќе се започне на есен, некаде во септември, предпоставам, поинтензивно да се реализира.